Ланският Сторолига Слого от Виница е во тежка финансиска состојба. Играчите веќе десетина дена не тренираат, а изминат се 2,5 месеци. Управата успевала да обезбеди финанси само за патните трошеци на екипата. Наместо борба за експресно враќање, Ланският Сторолига Слога има сериозни финансиски проблеми. А новата сезона во Трета лига Исток ја започна со пораз од Дојранско езеро во Дојран со минимални 1-0. Пред Слога сега е борба на два фронта, обезбедување на финанси и борба на фудбалските терени за освојување на првото место кое води во баражот за втора лига. Клубот преку капитенот Аци Илиев, играчите, стручен штаб и управата излегао со своја изјава до веничката спортска јавност. Почитувана фудбалска јавност, сакаме да ве информираме дека во изминатите десетина дена, ние како играчи и стручен штаб на нашиот и ваш клуб, не сме во тренажен процес, односно не тренираме. Веќе 2,5 месеци како сме дел од оваа екипа и од кога почнавме со припреми за експресно враќање на клубот во втората лига, каде што му и местото, сакаме да ви известиме дека се соочуваме со голем број проблеми. Сакаме да ви информираме дека клубот е во очена финансиска состојба и до сега управата на клубот успеваше само да обезбеди финанси колку да се покријат барем патните трошеци на екипата. Сепак за функционирање на клубот и надпреварување, потребно е да бидеме исплатени ние играчите, кои се собравме покрај сите проблеми и сме спремни за борба за враќање во втората лига. Бараме итна реакција од градоначалникот на општина Виница, секретарот на општината, советот на општина Виница, како и бизнис секторот во општината за помош на единствениот спортски колектив во општината. Иако клубот се обиде со продолжба на сезонски карти да го регулира овој дел за нашите примања, но тоа не е доволно да се решат договорените средства, односно собрани се средства само за подмирување на основните работи за да може да се надпреваруваме. Јас како капитен и ние како екипа во неделак излеземе на теренот и ќе го одиграме со срце овој надпревар за клубот, за нас и за неколкуте луѓе кои се во управата на клубот. После надпреварот, остануваме на нашата одлука за неприсуство на тренинзите, а ќе бидеме принудени и за неиграње на следните надпревари, се додека не се реши финансискиот дел на играчите и стручен штаб. За накрај, апелираме до сите субјекти во градот да ја тргнат политиката од спортот, да ги тргнат настрана личните проблеми ги себе и да седнат и да размислат дали треба да постои овој клуб и дали треба да се игра фудбал во Виница. Слога Виница во рамки на третото коло од третата лига Исток на домашен терен ќе игра против Новоилијата Ударник.